Експедицијата на кошаркарскиот клуб Клубски, кадетската и јуниорската екипа со околу 30 на кошаркарки на возраст од 10 до 15 години, неодамна се врати од пријателската посета на Софија, Република Бугарија, каде што на покана од кошаркарскиот клуб Шампион беа одиграни неколку контролни надпревари, каде што во преден план на стручниот штаб беше пред се пријателството помеѓу младите кошаркарки, а потоа и резултатот од надпреварите. Преостанува уште сосем малку до почетокот на првенството, а воедно и на куп надпреварот кој што треба да започне за неколку дена, а во кој нашата екипа се среќава со женската екипа на Пелистер. Надпреварите се закажани за 9 февруари во Битола, додека во звратниот надпревар е 7 дена подоцна во Делчево.